Како се одрази пандемијата во 2020 година врз работењето на компаниите, односно дали имаме драстично оскокнување во бројот на затворени и избришани компании или на ново регистрирани? На моје сепак големо задоволство е дека немаме ние некој драстичен пат на ново регистрирани правни субјекти по однос на изминатите 3 години. Ако во време на светска пандемија имаме ние новорегистрирани правни субјекти преку 7000 компании, а во минатата 2019 биле 7600, во 18 биле 7300, сепак ние можеме да бидеме задоволни од и во услови на светска пандемија ние имаме сепак новорегистрирани компании во државата. Но сепак сме во постапка на поднесување на годишни сметки, веќе сметковителите активно ги поднесуваат своите годишни завршни сметки и со нетрпение го очекуваме епилогот од изминатата 2020 година за да утврдиме дали навистина и колку компаниите работеле добро или лошо во изминатата година. Го најавивте стартот на впишување на вистински собственици од 27 јануари, почнали постапката и како тече до сега? Постапката за упис во регистрот на вистински собственици е започната од 27-ми и трае 90 дена, односно заклучно со 26 април ги повикувам сите правни субјекти во државата кои што се регистрирани да го евидентираат својот вистински собственик, односно вистински собственик е физичко лице или лица во државата. Кој се има обврска да ги запише вистинските собственици? Обврска за пријување на вистински собственици имаат сите правни лица кои што се регистрирани во државата, односно сите правни лица кои што се во регистарот на трговски друштва и во регистарот на други правни лица. Значи сите имаат обврска да го пријават својот вистински собственик. Исклучок од пријувањето во регистарот на вистински собственици имаат самостојните вршители на дејност и трговец-поединец, како и акционерските друштва, односно друштвата кои што се во државна собственост, како и буџетските корисници за кои што се смета дека вистински собственик е она лице кое што раководи со институцијата или пак го води органот на управување на самиот тој правен субјект. Како и оние правни субјекти за кои што се води постапка на стечај или ликвидација. Вистински собственик тука се смета стечајниот управник или лицето кое што води постапка на ликвидација. Кој ќе биде вистинскиот собственик на верските заедници и на синдикатите, да речеме, например? Они кои што има раководната, контролната позиција на самиот правен субјект. Тој ќе биде запишан како вистински собственик. Секој податок кој што се запишува во регистарот на вистински собственик и секоја промена на податокот за вистински собственик е бесплатен. Секоја промена која што ќе се евидентира е бесплатна во рок од 8 дена. Самиот упис и самата постапка е многу едноставна. Јас ги повикувам сите правни субјекти да го посетат, да го посетат порталот на Централниот регистар и да ги видат сите кориснички видеа кои што ги имаме направено со поддршка на Германското друштво за меѓународна соработка, за да им олесниме на сите правни субјекти, за да може полесно да го евидентираат својот податок.